Zoran Damčevski je grafički inženjer koji prv započna na dobrovoljna osnova da pravi zaštitni viziri vozemljava, tvrdi deka toj od to svega podgotvenite 3200 viziri, polovina gi ima podareno na bolnici i kliniki, a polovina za drugi profesiji koji imat potreba od zaštita. Nova njegova akcija se vključuje i ušte mnogo drugi odgovorni pojedinci i kompaniji i se proizvedeni nad 10.000 viziri za zaštitu od COVID-19. Во Прилепни се приклучија уште двајца колеги графичари и три младинци кои работеа ноќе со своите 3D принтери. Во Охрид, Струшко-Охридскиот регион, еден колега мој исто направи 2000 визири, ги поклони, исто како нас. Знам за други акции од Кочанско-Виничкиот регион. Гледав на интернет, ги поддржував на Фейсбук деца од Куманово кои имаат до 1 април 1000 визири направени. И покрај тоа што не се знаеме, луѓето сами се иницираја, си работеа независни еден од друг. Значи, тие се прави донатори. Иако не говори поради негови лични причини, сепак постојат информации дека во земјава има и такви кои прво бараат пари за купување на репроматериал, а потоа според нивните можности ги испорачуваат. Тоа создаде поделба со сериозни последици спрема оние кои вистински се вклучија во ова макотрпна и хумана акција. За овие луѓе кои ги спомнав, дека ниту еднаш не побаравме пари, ниту агендата беше кај нас да бараме пари, ние со собствени средства ги направивме овие визири. Развивме модел кој е многу поедноставен, значи е многу еластичен, фиксен, не може да се оштети и е толку ергономски што не мора ни властник да те држи. Но сепак, не треба да се збират пари, колку имаш толку да донираш. Без разлика на поделбите и проблемите, врз основа на финансиските можности, производството на чиста хумана основа ќе продолжи, вели Дамчевски. Интенцијата е покрај медицинскиот персонал, особено во инфективните одделенија, заштитни медицински маски и на раквици, секој поединец да има и да носи и визир. Во Прилеп пак денеска нема ново заболени. Бројот на инфицираните е 117. Во домашен карантин се 196, а иако, ама баш никој не споменува, во инфективното одделение при градската болница хоспитализирани се дури 18 пациенти. Од среда, секој прилепчанец кој ќе го напушти својот дом, задолжително ќе треба да носи маска и на раквици.